Благодарам, претседателе. Почитуван колега, раката да му се исуши на тој што ќе стави потпис на најавената спогодба. Ова го напишал таткото на оној кој што цел ден го браните во 99-та година во книгата ословена како „Името и умот“, а објавена во една колумна која што е со назив „Уште еден акт на велепредатство“. Срамота е, луѓе, ова срамота е. Имаше една славна изјава човекот кој што оваа вечер го браните, и јас ќе кажам дека стварно навистина е срамота да браните човек кој што континуирано ја замајува, ја манипулира и ја лаже македонската јавност дека што толку не сме добиле датум за почеток на преговори со Европска Унија. Срамота е да браните човек кој што ја манипулира јавноста дека нема анекс на договорот со Бугарија, а има анекс на договорот со Бугарија. Срамота е да браните човек кој што манипулираше за време на референдумската кампања дека доколку излезат граѓаните на Република Македонија и гласаат на референдумот, тоа ќе значи влез во Европската Унија. Срамота е да браните човек кој што понижи еден библиски народ. Срамота е да го трошиме времето со овој човек и затоа повикуваме да си даде оставка, а вие како членови на парламентарното мнозинство ве повикуваме да се свестите, да го отфрлите од вас, затоа што поучени од минатото ќе дојде време кога тој ќе избега од вашите прегратки и ќе траже нов лидер. Ви благодарам.